Денес се одржа 11-тата седница на Советот на Општина Прилеп со вкупно 31 точка на дневен ред. Помеѓу останатите би издвоил носењето на развојната програма на Општина Прилеп, планот за развој за следната година, 2014 година. Тоа значи дека во таа развојна програма донесовме повеќе одлуки, меѓу нив продолжуваме за следната година во изградба и реконструкција на улици во Општина Прилеп, понатаму во вложување во водоснабдителните системи, во подпорни зидови, во сферата на комуналиите и, се разбира, би го издвоил делот каде што за следната година е планирано започнување на градењето на училиштето во населбите Сточен пазар и Жабино Мало, каде што учениците кои што доаѓаат од овој реон сега учат во училиштата Климент Охридски и Ран Полевката. На ваков начин ќе можеме да ги заштитиме во делот на тоа што во моментот тие се пренесуваат со помош на превоз. На таков начин безбедноста ќе биде поголема за нив, ќе се учат блиску до местата на живеење. Оваа програма е значително важна за нашата општина, тежи повеќе од 150 милиони денари и особено се радувам на фактот дека голем дел од проектите кои што ги ветивме во програмата се реализираат за следната година. Веќе имаме и нови и особено фактот радува што се започнува после повеќе од 20 години да се гради училиште во нашата општина. Сето тоа покажува колку сериозно гледаме на образованието во нашиот град. Ви благодарам.